За промена на уставот потребен е политички консензус и согласност од сите парламентарни партии и целата постапка се води во собранието, а не во работни групи. Вака академикот Владо Камбовски ја коментира работната група која во моментот ја формира Министерството за правда, а во која како експерт според информациите во јавноста треба да биде поканет и тој. Вели незината работа би била беспредметна и самата идеја за нејзино формирање е спорна. Не знам какви ќе бидат тие работни групи без политички консензус и согласност од сите партии дека уставни измени треба да се случат. Нема потреба од таква комисија сега. Целата работа е поставена наопаку, бидејќи за промена на уставот потребна е согласност од сите партии, а постапката се води во собранието. Предлозите за уставни измени се упатуваат до комисијата за уставни прашања и доколку им е потребна помош, тогаш ќе одлучуваат да повикаат експерти. И поранешниот собраниски председател Тито Петковски за Канал 5 вели дека уставот јасно утврдува како тече постапката за уставни промени, кој може да ги предложи и како се одвива нивното усвојување. Според него процедурата за уставни измени е далеко од започнување, а работните групи кои се најавуваат можат само да создадат атмосфера за општествено и политичко обединување околу уставните измени. Никаде не е пропишано дека треба се формира група. Уставните амандмани ќе ги дефинира комисијата за уставни прашања и собранието и пред пленарната седница на собранието. Се знае постапката. Значи он ние јас се развирам потребата за работната група да се обезбеди некој обштествен консенсус пред се за потребата за промена на уставот и да ги отприлика дефинира координатите во кои може да се движи ова амандманот за промена на уставот. Во македонскиот устав јасно е дефинирано дека измена и дополнување на највисокиот државен и правен акт можат да предложат председателот на републиката, владата или најмалку 30 пратеници, пошто одлуката за пристапување кон измена на уставот ја донесува собранието со двотретинско мнозинство. Во следната фаза нацрт измената на уставот треба да помине со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници, пошто предлогот се става на јавна дискусија. На крај повторно со двотретинско мнозинство парламентот носи одлука за измена на уставот. За целата процедура потребни би биле околу 100 дена или нешто повеќе од 3 месеци.